Половина година по катастрофалните поплави што го зафатија регионот, граѓаните кои претрпеа материјална штета ќе добијат финансиски надоместок. Според најавите, домаќинствата и земјоделците чии имоти настрадаа од надојдените води треба да добијат 100-процентно обештетување. Од општина Чешиново Облешево информираа дека и таа е опфатена со владиниот план за надомест на штетата, за што веднаш по поплавите беше направен увид и се изготвија записници. По завршениот увид на Комисијата за утврдување и проценка на штети од поплави во општината било констатирано дека најголеми оштетувања има на инфраструктурата. При тоа оштетени биле мостови и патишта за пристап до земјоделските површини, како и други локални патишта и банкини. Од доставените пријави за штети на земјоделско земјиште утврдено е дека поплавите оштетиле земјоделска површина од околу 30 хектари. Од нив 12 хектари биле засејани со пченица, 16 со јачмен и околу 2 хектари со луцерка. Оштетувања претрпеле и 20 домаќинства, од кои поголем дел се во селото Чифлик. Проценката за вкупната финансиска штета предизвикана на територијата на општина Чешиново Облешево изнесува околу 20 милиони и 700 илјади денари.